дожд носи берикет. Овој дожд, почитувани мои, и сите вие, почитувани граѓани кои што вечерва сте со нас, сите вие кои што го тргнавте стравот од Заев и неговите закани дека ќе ве брка од работа и се приклучивте вечерва со нас, знаете зошто сте со ВМРО, ДПМН и коалицијата. Затоа што знаете зошто ВМРО, ДПМН и коалицијата предводена од председателот Груевски се распушти, односно самите си дадовме оставка во парламентот, а со тоа и владата. Знаете дека Република Македонија е испречена пред огромен предизвик. Ни беше нуден консензуален председател, некој друг, Али Ахмети, да каже кој го бендисува во државата да биде председател и така ни е комотно да си седиме на власт. Меѓутоа, за ВМРО, ДПМН никогаш целта не била власт. Целта била татковината и доброто на нашиот народ. Затоа стоиме пред вас. Стоиме пред вас и затоа што имаме образ. Затоа што честно работевме, затоа што бевме одговорни, затоа што напорно работевме, ја поддржувавме владата предводена од нашиот премиер Никола Груевски и министерот за финансии и подпредседател на владата господинот Ставревски. Затоа што, почитувани мои, вие најдобро знаете, сите обвинувања во Струмица беа, ништо не се дава за Струмица. Ова влада ништо не прави, пратениците ништо не прават за Струмица. Меѓутоа, вие најдобро знаете, од 2006 година па наваму, што се добро се случи во Струмица. Тоа го направи само ВМРО, ДПМН, никој друг. Паметите многу добро. И дисперзирани студии за нашите деца, и амфитеатри, и спортски сали, и во областа на здравството, огромната зграда од 87 година која зјаеше од самопридонес, знаете дека се наполни со 2 милиони евра дадени од страна на владата на Република Македонија и со опрема, и се догради за да може да им служи на сите. И на луѓето од ВМРО, и на луѓето од СДСМ, и на сите граѓани на Струмица, Струмичко и целиот регион, бидејќи направивме Струмичката болница да биде регионална болница од Берово до Дојран. Тоа е успехот на ВМРО, ДПМН, грижата за човекот. Сите знаете дека секаде каде што поминувавме, зборувавте за вашите проблеми. Зборувавте за тоа дека немаме патишта, дека ништо не правеа оние кои што беа претходно на власт. Па сега го имаме патот до Попчево, го имаме патот до Велуса, го имаме исто така неветениот пат Куклиш-Банско, благодарение на тоа што господинот Зоран Ставревски, нашиот председател Никола Груевски, иако не беше впишано во програмата, го слушна нашиот глас, гласот на куклишани, на Свидовица, на Банско и целата Подгорија и изникна пат по кој што денес сите заедно одиме и се гордееме на тој пат. Има многу уште локални патишта и канализации и се друго. Меѓутоа, тоа е ликот на ВМРО, ДПМН. Ние ве слушавме и тоа што зборувавте и знаеме како се чувствувавте кога акцизите на колите беа високи и старосната граница на возилата исто така беше ниска. И тогаш, само заради тоа, да не се земаат пасоши од други земји и нашите луѓе овде, во Македонија да си купуваат ефтини возила, овие двајца луѓе кои што ја предводат владата на Република Македонија направија се тоа што го зборувавме, вашиот глас што го пренесувавме да стане реалност. И денес имаме 180.000 добри возила земени на старо, однадвор внесени во Република Македонија, наместо да имаме застави, фичо и секакви други коли кои што се влечеа по улиците. Тоа е да се слуша гласот на народот. Затоа имаме образ да стоиме пред вас. А што имаме од другата страна, почитувани мои? Тој замислениот премиер на Република Македонија, ламијата која што го исцица буџетот на општина Струмица за себе, за својот клан, за своите блиски, по 50 тендери за лепење асфалт само на еден пратеник, на другиот бекатон плочки и на целото негово семејство, толку им порасна апетитот што почна дури
и на луѓето од СДСМ да им го земаат бизнисот. Затоа и луѓето од СДСМ вечерва се заедно со нас. Затоа што ламјата, апетитот не може веќе никој да и го сопре, па канџите ги пушти на државниот буџет, но тоа нема да го дозволиме, така ли е? Така е, браќа и сестри, затоа што знаете дека пари беа дадени за ободниот канал, да не се поплавува Струмица и да не штрепиме на секој дожд дека половина град ке ни го однесе. Меѓутоа парите отидоа, а сите знаете дека од ободниот канал нема ништо. Дури не се чисти ни 2 пати во годината како што беше ред. Не само тоа, имаме повеќе од 36 километри азбестни цевки од Брана Турија низ цела Струмица. Кога почнаа да пукат цевките пред Глобал, излезе вистината на Виделина дека азбестните цевки се секаде одоздола и Заев не лажеше дека пиеме здрава вода. Толку му е гајле за народот во Струмица. Затоа, почитувани мои, не се само тие лаги на Заев. Има огромен број лажни ветувања. Секогаш кога ќе се проговореше за прочистителната станица и за маката што ја имат сите населени места и целото Струмичко поле што се труе од отпадните води од Струмица, Заев велеше: не ми треба мене извршна власт, не ми треба владата, јас сум тој се што ќе направам. Така ли беше? Каде е прочистителната станица? Никаде. Кога ветувавме овде 2009 година, јас и премиерот Груевски, дека Струмичкиот театар ќе го направиме, тој рече: не ни треба никој, јас ќе го направам. Но еве видовте, толку години чекавме и ние не сме луѓе кои што ќе се светиме на народот, бидејќи нам срцето ни е овде. И затоа почна со изградба Струмичкиот театар. Затоа направете разлика. Дали може човек кој што ги лаже собствените граѓани, кој што треба да ги гледа секој ден и 3 мандати не ги исполнува ветувањата и упорно лаже и само собира се во својот джеп и во кланот Заеви, дали тој може да биде премиер на Република Македонија и плюс човек кој што избега од изборите? Може ли? Нема да му дозволиме. Струмица тоа нема да го дозволи. Меѓутоа, да кажеме дека тој му е и помалиот грев. Има еден уште поголем грев и Заев, и Шекеринска, и Бранко Црвенковски. Веќе неколку пати и јас и партијата му поставуваме прашање: што се случи на 24 и што беше тоа што го кажа господинот Мендух Тачи за Зоран Заев? Што пишуваше во љубовните пораки кои што оставената љубовница плачеше и постојано му пишуваше пораки на господинот Тачи зошто не го поддржал да направи државен удар во Република Македонија? Тој таму, браќа и сестри, пишуваше едно: дека сили однадвор го спремаат заедно со Бериша, заедно со Тачи и заедно со Харединај да бидат тие кои што треба да направат нешто во Македонија. До ден денес тој не излезе јавно да каже која е таа тајна што треба тој да ја сврши во Македонија. Која е таа македонска свадба во која што Мендух Тачи не сакаше да учествува? Знаете ли, браќа и сестри, дека Охридскиот рамковен договор почива врз главното начело, а тоа е: не смеат да се остваруваат политички цели со насилни средства. ДУИ и ДПА одбија да направат државен удар. Го почитуваат тие Охридскиот договор, а Заев, Шекеринска и Бранко Црвенковски тие не го почитуваа Охридскиот рамковен договор и удрија по собствената држава. Тоа е вистинскиот лик на Заев. По тоа се разликуваме. Затоа што Заев да се дограби до власта заедно со Шекеринска, заедно со Стево Пендаровски, кој што беше буден чувар на кутиите, фалсификувани гласови, испорачани за Бранко Црвенковски, затоа што повторно беше скршен Охридскиот рамковен договор. Ја прекроија државата по етничка основа, само и само да му задоволат на ДУИ тогашната ГУЧК, за да му го изберат Бранко Црвенковски за председател.
нашиот председател Георги Иванов не е таков. Затоа сите поднесовме оставка. Затоа што знаеме дека народот ќе го вреднува. Затоа што нашиот председател, кога излегува насекаде и во Обединетите нации, зборува не од името на ВМРО, ДПМН и коалицијата, зборува и ја брани нашата татковина Република Македонија. Затоа ги повикувам сите луѓе, и луѓето од СДСМ, и сите оние кои што не смеат да се симнат од зградите, а не слушаат, да размислат за кого ќе заокружат на 13-ти и каква судбина ќе определат за нивните деца. Дали ќе заокружат за матните типови, кои што се уште не кажуваат каква свадба испремаат на Македонија, или за нашиот председател кој што се бори за сите, и за македонците, и за турците, и за сите други етнички заедници во Република Македонија, да ни остане татковината цела. Затоа не се сомневам дека сите до еден на 13-ти ќе го дадете гласот за нашиот председател Георги Иванов, затоа што заслужува како татко на нацијата, бидејќи сите нас не брани. И убедена сум, почитувани мои, дека исто така ќе дозволите да продолжи понатаму да работи нашиот председател, нашиот премиер господинот Никола Груевски и нашиот подпредседател Зоран Ставревски, да се остварат уште многу ветувања за Струмица, за да биде вистинско место кај што може да се живее. Бидејќи, ако имаме друг председател, знаете што ќе ни се случи. Нема да се подпишуваат законите, ќе се доведе државата во многу лоша состојба и тие се спремни со ѓаволот да прават сојуз, само и само да бидат на власт. Затоа, почитувани мои, ве повикувам сите. Сите размислете за кого ќе го дадете гласот. Не гледајте кому му припраѓате, дали на СДСМ, дали на ВМРО. Важна е татковината и важна е еднината на нашите деца. Јас верувам во вас, знам дека и вие верувате во луѓето кои што направија многу за Струмица и за цела Република Македонија. Да сте ми здрави и живи, сите заедно да гласаме и гордо да си одбраниме татковината.